Наместо од 18-ти, второто полугодие на учениците ќе започне од 23 јануари. Владата одлуката ја донесе на денешната седница на која за продолжување на зимскиот распуст се одлучувало по предлог на Министерството за образование и наука. Од владината прес-служба велат дека ваквата одлука е донесена за да се заштеди на грејење и за да се заштити здравјето на децата. Инаку во изминатиот период грипот и сезонските настинки ги полнат детските болници и амбуланти. Училиштата пак од 1 декември користат поевтина струја, откако со владина одлука се вратија на регулиран пазар на струја. Но од вкупно 474 јавни основни и средни училишта за снабдување со субвенционирана електрична енергија, преку ЕСМ продажба се пријавиле 309 училишта, а третина од училиштата или воопшто не аплицирали или имале нецелосна апликација. Распустот на учениците започна со стартот на новата година и требаше да трае до 18 јануари среда. Второто полугодие ќе започне на 23-ти со физичко присуство за сите ученици.